Во простории на Основното училиште во Вратница денес свечено беше отворено првото кино во рурална средина. Учениците од подрачните училишта од шест села, повеќето за прв пат во животот ја почувствуваа магијата на големиот екран. Дојдоа подготвени со пуканки, на вратата им беа скинати влезниците, а внатре беа подучени на културно однесување во кино сала. Иницијативата „Наше кино“ ја спроведува Здружението „Среќен живот“ во рамки на кампањата „Мрдни со прст“. Денеска имам чест и задоволство да ја отворам кино салата, која е во склоп на иницијативата „Наше кино“, поддржана од Младински национален совет на Македонија и со поддршка, се разбира, на Основното училиште „Симче Настовски“ Вратница. Благодарност за поддршката, а и благодарност до младите и сите граѓани од Вратница, Старо Село, Беловиште, Рогачево, Орашје и Јажинце кои дадоа придонес за да отвориме една ваква киносала. Оваа иницијатива е во рамките на кампањата „Мрдни со прст“ и денеска, пошто е промотивно, и ќе се одржат три представи. И тоа во 11 часот за деца, во 13 часот за возрасни, „Доктор Дулитл“, и во 18 часот ќе се одржи представа за младите, „Мама Мија“. Значи, ние веднаш продолжуваме со работа и планираме оваа недела цела да биде промотивна и према интересот на учениците од општина Јагуновце да присуствуваат на представа. Ова е првото кино не само во рурална средина, и во урбана, затоа што ни во Тетово нема кино, нема кино ни во ниедна рурална средина, така да првата активност која беше од оваа иницијатива, конкурс за избор на најдобар плакат, и два ученика освоија награда, а наградата беше два билети во Сити Мол. Учениците претходно имаа можност да учествуваат на конкурсот за изработка на плакат за промоција на кинопретстава. Најкреативните ученици символично добија влезници за кино во Скопје. Јас сум Мартин Апостоловски, заедно со мојот другар изработивме плакат за „Наше кино“ според ИКТ техника и бевме наградени со два билети за во киното во Скопје Сити Мол. За мене претставуваше огромно задоволство да го посетам тоа кино. На плакатот имаше сликовито представено кои филмови ќе ги има и во колку часот. И каде ќе се кажува филмот. Јас се викам Живко Јанчевски. На програмата на „Наше кино“ за денес се најдоа три филмови со различни тематики наменети за сите категории на возрасти: спортот за децата, музиката за младите и науката за возрасните. Главната цел на иницијативата е заживување на културно-забавниот живот во рурална средина преку мобилизирање на младите. Кампањата покажа дека со мотивираност и заложба може да се постигнат посакуваните резултати, сметаат од Здружението „Среќен живот“.